Почитувани свети наши архиереи, почитувани претставници на државниот врв и драги гости, простете ми што си земам за слобода да упатам во предвидениот протокол на свеченоста, но навистина чувствувам дека е неопходно да ви се обратам од името на стотици некогаш изгубени, а сега воскреснати души, кои својот спас, утеха, исцеление и смисла на постоење ги најдоа токму во овој манастир, кој денес слави 1000 години од неговото основување. Возљубен наш татко и владико на нашите срца, епископ господин Партений, дозволете ми од името на сите ваши духовни деца, кои што некогаш бевме изгубени, а вие не најдовте, бевме отфрлени, а вие не посинивте, бевме мртви, а вие не воскреснавте, да ви ги врачам овие архиерејски енколпи и крсти панагија со ликот на Пресвета Богородица, која што вие особено ја почитувате и сакате. Ја избравме претставата на Божјата Мајка наречена Неиспивна чаша, бидејќи пред оваа икона вие непрестано се молите за сите нас, кои што сме застраниле од вистинскиот пат, како некогаш блудниот син од Евангелието. А вие како милосрдниот татко не пресретнавте во нашата беда и ни ги отворивте вратите од вашето широко срце, правејќи го татковски дом за сите нас. Во него ние почувствувавме што значи да бидеш вистински љубен, да бидеш син и наследник на благословот Божи. Затоа, Владико Свети, молитвата на сите нас, подарувајќи ви ја оваа панагија, која кога ќе служите ќе лежи од левата страна на вашите гради, е Богородица неиспивна чаша, секогаш да го покрива тоа ваше милостиво и татковско срце, како што вие со вашата љубов не покривате и заштитувате нас. А крстот ви го подаруваме во знак на благодарност за секојдневното распетие што го живеете заради нас, за тежината на животниот крст што вие ја понесовте за секого од нас, но и како наш потсетник дека за вас, како што секогаш не поучувате, нема поголема награда од тоа нашите срца да му ги предадеме на Христа и Он да биде центар на нашиот живот, бидејќи од вас научивме дека да се биде со Христа е нешто најубаво, најрадоносно, спасоносно. На многа лета, татко и владико наш, достоен!